живееме во еден заеднички град и сите сме равноправни во се. Како, да речам, во институции, пристап во институции, како што е потребите што ги имаме према институциите и институциите према граѓаните се сервисираат подеднако сите. Исто така, вработувања не по партиска линија, него по меритокрација и не разликуваме, односно не правиме поделби, него го применуваме процентуалниот дел со тоа што секогаш гледаме тоа што може во тој дел да допринесува што повеќе. И од многу отворено можам да кажам, ова што викам дека нема поделби од етничка или верска база, ова се гледа најмногу и во приватниот сектор, во приватни компании, каде што тврдам, а вие сигурно можете тоа да го проверите, дека не се разликува, односно не се примаат, ако компанија е на албанец, да се примаат само албанци, него можда во некои компании ги има и повеќе македонци и други него албанци, што е многу, многу добро за нашиот заеднички живот тука, а од друга страна, отворено кажувам, дека не се прави разлика ни во кафичи, ни во ресторани, ни во хотели, не како некое време албанците одеа во албански локали или ресторани, или македонците само во македонски, каде газдата бил македонец. Тоа веќе го нема и тоа е едно големо постигнување. Сега не сакам да се фалам дека го створивме ние, можда и времето го створивме, но ние како локална самоуправа створивме амбиент за таа работа. Значи, прво од тука почнува се, а ние не правиме разлики, ни етнички, ни верски, ни било кои разлики, со тоа се створи амбиент да секаде и во институции, и во компании, и било каде, значи да го нема таа работа, таа поделба. Мора да имаме едно општество за сите и сите да сме на еден ранг, не да има прво ниво, второ ниво и така. Тоа нема да го дозволиме. Не сум го дозволил во сите овие години од 2005 со минус 1 мандат во целост да имплементираме таква стратегија.